Владата полека, но сигурно ги исполнува ветувањата. Напредок во економијата, здравството, образованието, една година по формирањето на владата е забележлив, но високите очекувања на граѓаните и понатаму остануваат. Годишниот извештај од мониторингот на Финанстинк за владините ветувања за првата година покажа дека дел од целите и ветувањата се веќе ставени во функција, некои се во тек, а трети чекаат да бидат реализирани. Податоците покажуваат дека 18 мерки се целосно исполнети, додека 51 се во процес на реализација. Најголем напредок е забележлив во образованието. Најголем напредок има во секторот образование, каде што има 24% од мерките исполнетост и дополнителни 70% кои што се во насока на исполнување. Покрај образованието, во рамката за 2024-2028 година следени се 139 ветувања во областите на социоекономските политики, здравството, младите и родовата еднаквост. Во социоекономскиот сегмент реализацијата е нешто послаба. Во здравството од 30 ветувања приоритет се дигитализацијата и реконструкциите, но недостигот на кадар и старата опрема остануваат главен проблем. Она што останува предизвик во наредниот период е секако длабинските реформи во примарната здравствена и во другите сектори, како што и регионализацијата на болниците, дигиталната трансформација на здравствениот систем и секако недостатокот на здравствени работници. Истражувањето укажува дека граѓаните имаат високи очекувања. Дури 80% очекуваат секое дете да има пристап до градинка, а 77% нови работни места. Домот, образованието и стабилна економија се во фокусот на нивните барања. Методологијата на мониторингот се темели врз владината програма 2024-2028, со фокус на социоекономските цели, буџетскиот дефицит, јавниот долг и нивното следење преку конкретни индикатори.